Binance, најголемата криптоберза во целиот свет, се соочува со сериозни предизвици. Binance е најголемата берза за тргување со криптовалути во целиот свет која нема официјални канцеларии, ниту пак представништва, а во најголем дел од државите ниту соодветна лиценца за работа. Берзата е основана во 2017 година од страна на кинеско-канадскиот бизнисмен Чанпен Жао, кој во онлайн заедницата е попознат под псевдонимот CZ и кој успеа Binance за помалку од една година да ја направи берза со пазарна капитализација од вкупно 1,3 милијарди американски долари. Денес на Binance древно се прават трансакции на криптовалути со вредност од дури 76 милијарди американски долари, што е повеќе од трансакциите на 4 најголеми конкуренти на Binance, дури и ако нивните трансакции се соберат заедно. Кога би требало да ја споредиме со традиционалните берзи, би била еквивалент на берзите на Њујорк или Токио. Binance е основан во Кина. Чанпен Жао е роден во Кина, но неговото семејство кога имал 12 години емигрирало во Канада. Тамо тој завршил компјутерски науки и како што некако е вообичаено за тинеџер во Северна Америка, во еден период од животот работел и во ланецот за брза храна, а денес може да се пофали дека е креатор на најголемата берза за криптовалути во целиот свет. Приказната за отпочнување на Binance започнува на конференција за криптовалути во Лас Вегас, на која биле присутни најважните членови на заедницата која работела на овие проекти во тоа време. Ентузијазмот на членовите како Виталик Бутерин, основач на Етериум, биле пресуден момент за да Жао се приклучи на технологијата малку посериозно. Истата 2013 година за време на партија покер дознал и за тоа како точно функционира биткоин. По ова, во целост им се посветил на криптовалутите, па дури го продал и својот стан за да купи биткоин. Кариерата на Жао е долги години во секторот на финансиски пазари. По факултетските денови тој работел како подизведувач хонорарец за берзата во Токио, работејќи на софтвер за поврзување на берзански нарачки. По ова 4 години работел за Bloomberg Tradebook како девелопер на софтвер за тргување, а Жао бил основач на Fusion Systems кој е основа во Шангај и е популарна платформа за размена на дигитални добра и декретни. Кариерата на Жао е долги години во секторот на финансиски пазари. По факултетските денови тој работел како подизведувач хонорарец за берзата во Токио, работејќи на софтвер за поврзување на берзански нарачки. По ова 4 години работел за Bloomberg Tradebook како девелопер на софтвер за тргување, а Жао бил основач и на Fusion Systems кој е основа во Шангај и е популарна платформа за размена на дигитални добра и декретни валути. Во 2013 година се приклучил на blockchain.info како трет член на тимот за развој на криптоновчаници, а одреден период беше и шеф за технолошки развој на криптоберзата OKChain. Во средината на 2017 година заедно со група програмери започнува да работи на Binance. На почетокот биле фокусирани на размена на биткоин и други криптовалути, но никако на купување на криптовалути со декретна валута. Како што вели самиот, најголема причина за успехот е што имале многу среќа и вртоглав крајно неочекуван раст, што најверојатно се должи на добар тајминг со лансирање на продуктот во моментот кога интересот за криптовалутите е актуелна тема. На почетокот на проектот седиштето и серверите на Binance беа лоцирани во Кина, но набрзо по првата најава за забрана на криптовалути во Кина, Жао и тимот ги префрлија серверите, а со тоа и податоците во Јапонија. Жао во времето на популаризацијата на Binance има дадено една изјава, а на која некако се гледаше доста чудно. Иако е креатор на најголемата берза за криптовалути, Жао вели дека тој никогаш не тргувал, а неговата изјава е следната: "Јас лично никогаш не сум тргувал, дури ни денес. Всушност, прилично сум лош за трговија, не знам да тргувам, но знам како да креирам системи за размена. На себе гледам како на ковач кој го прави мечот кој го користат кунг-фу мајсторите." Понатаму, за во април 2021 година во интервју за Bloomberg Markets изјави дека 100% од неговиот кеш е во форма на криптовалута. Во моментот Binance има скоро 4000 вработени, а Жао е еден од највлијателните личности во крипто и блокчейн светот. Нетрадиционална берза со огромен раст. Иако Binance е најголемата платформа за трговија на крипто, далеку и од традиционална берза, нема реално седиште, фирмата им е регистрирана на Кајмански острови и на Сејшели, ниту официјални канцеларии или пак лиценци. Дури и инвеститорите кои имаат спор со Binance имаат проблем со тужбите. Компанијата нема седиште, па не знаат ниту во која држава да започнат спор.
По се изгледа, деновите на слободно и нерегулирано работење наскоро ќе завршат. Ваквата ситуација на Binance, во време кога популарноста на криптовалутите, кои како тема не се опираат веќе 10 години, сега придонесува државите и регулаторните институции да го насочат погледот кон нив и останатите берзи кои оперираат на сличен начин. Binance наскоро би можел да има проблем во Италија, Јапонија, Канада, Кајманските острови, Тајланд, Малезија, Велика Британија, САД, Јужна Африка и Сингапур. Властите во овие држави сега сметаат дека регулацијата е неопходна поради популарноста на криптоберзите, а веќе во повеќето од овие држави има активни истраги за перење пари и избегнување на даноци. Можеби е помалку од изненадувачко, но и самиот основач на берзата Чанпенг Жао смета дека потребни се законски рамки низ целиот свет, па изјавува: Имаме легален бизнис, расте брзо бидејќи корисниците му веруваат, сепак тоа се веројатно помалку од 2% од светската популација. За да ги привлечеме останатите 98%, мора да бидеме регулирани. Нова ера на Binance на повидок, официјални канцеларии и дозволи за работа. Дали берзата ќе успее во тоа? Според компанијата Binance веќе работи на отворање на локални канцеларии и седишта. Според компанијата, Binance веќе работи на отворање на локални канцеларии и седишта, но во некои држави овие промени се изнудени. Берзата од 2019 година, откако доби забрана од владата на САД за функционирање кај нив, отвори представништво во САД со ентитет Binance.us. Инаку сестринска берза на Binance.com, која е креирана да може да ги исполни сите потребни услови за работа во САД. Меѓутоа, резидентите на Њујорк, Конектикат, Тексас, Хаваи, Ајдахо, Вермонт и Лузијана, поради државните закони кои се во конфликт со федералните, немаат право да тргуваат на Binance.us, а тоа се повеќе од 50 милиони луѓе. Не помоги фактот дека во САД Binance очекува и нови проблеми поради истрагите. Барање за регистрација компанијата доби и од Велика Британија. Во јуни 2021, откако не ги исполни барањата на властите, берзата доби забрана за работа. Без дозвола за работа, Binance работи и во Јапонија и јавно беше подсетена за тоа и од јапонската влада, а Тајланд започна истрага за криминал бидејќи берзата работи без лиценца. Wall Street Journal, кој неодамна ја профилираше берзата и Жао, има и дојави дека до податоците на американските бизниси, граѓани кои ја користат берзата, пристап имаат кинески кодери кои ја одржуваат берзата, нешто што само додава оган на истрагите за даночна инвазија и перење пари. На сите овие случувања Жао реагира со тврдење дека оперираат кредибилен бизнис и дека процесот за поставување на локални канцеларии и официјално седиште на компанијата се во процес. Иако го избегнува одговорот да каже каде во светот би било тоа и кога точно тоа ќе се случи. Според финансиските аналитичари пак, доколку Binance ги реши овие проблеми и се котира на берза, бизнисот може да вреди и повеќе од 300 милиарди американски долари.